Последни вести денеска, добро вечер. Опозицијската ВМРО ДПМН вечерва во Античкиот театар во Охрид го одбележа својот 31-ви роден ден. Своје обраќања има генералниот секретар Ѓоргија Сајковски, лидерот на партијата Христијан Мицкоски, која промовираше и новата политичка стратегија Македонија за сите луѓе, со која најави пресврти, како што кажа, нова доба во функционирањето на партијата. ВМРО ДПМН, како што кажа тој, е партија чија основа е грижата за Македонија, во секој поглед, национален, обштествен, културен и економски. Нашиот слоган е Македонија за сите луѓе. Ова нова политичка стратегија ќе ја оствариме преку нашите политики, кои ќе ги објаснуваме и сообштуваме. Политики за сите луѓе. Ке зборуваме кои ќе бидат темелите за нашите решенија кои ќе ги понудиме. Кои се основните принципи преку кои ќе ја закрепнеме економијата? Дека мора да завладее правото за да имаме економија, дека потребна е реална поддршка на иновациите, малиот и среден бизнес. Да инвестираме во ноу-хау, да правиме ефективна и ефикасна соработка со бизнис заедницата. Во интерес на сите граѓани, нормално, да се бориме за секое едно работно место и да создадеме 10.000 нови работни места. Вештачката интелигенција, роботиката, трансферот на знаење, тоа се патриотите на 21. век. Во здравството пак фокусот ни е во знаењето и инвестирањето во капацитетите на докторите. Мораме да направиме здравство кое ќе биде достапно за сите. Во пресред на локалните избори на есен од Меѓународниот републикански институт ИРИ излегоа со анкета според која владеачката СДСМ има предност од 3% во однос на ВМРО ДПМН. Деталите од Михајло Видимлиски. Локалните избори, квалитетот на животот и економијата, демократијата се дел од прашањата кои Центарот за анкетни истражувања на Меѓународниот републикански институт ИРИ ги анализира во најновата анкета спроведена во земјава. На прашањето кога размислувате за политичкиот живот, на која личност гледате со најмногу симпатии, Зоран Заев е во водство со 10% од испитаниците, по него е Христијан Мицкоски со 6%, а трете Али Ахмети со 5%. На прашањето кои три министри од владата најдобро Русија работат својата работа. 13% прв го споменале Зоран Заев. Министерот за здравство Филипче бил прв избор на 6%, додека Оливер Спасовски бил прв избор на 4% од испитаниците. Запрашани за економската состојба во семејството во споредба со минатата година, 43% од испитаниците одговориле дека е иста, а многу подобра била само за 1%, но за разлика од 2018-та, кога за дури 5% била многу подобра. Доколку денеска се одржат локални избори во Скопје, би победил актуелниот градоначалник Петре Шилегов, со оглед на тоа што е единствен потврден кандидат, би добил поддршка од 21% од испитаниците. Кандидатите на ВМРО ДПМН и ДУИ, кои не се се уште познати, би добиле поддршка од 16, односно 8%. Во Скопската општина Ѓорче Петров, 24% одговориле дека доколку денеска има избори, би гласале за кандидатот на ВМРО ДПМН, а 21% за кандидатот на СДСМ. Предност има кандидатот на СДСМ за Охрид, иако засега за овој град ниту една од партиите не потврдила кандидат. Ако таму денеска се одржат избори, за градоначалникот СДСМ би гласале 22%. Кандидатот на ВМРО ДПМН би добил поддршка од 16, а 3% би гласале за Левица. Воопшто за целата земја, доколку денеска се спроведат локалните избори, СДСМ би освоил 19% од гласовите, додека ВМРО ДПМН би имал поддршка од 16% од избирачите. Третата партија според рейтингот би била ДУИ, за која би се одлучиле 8%. Анкетата на ИРИ е спроведена во период помеѓу 4 март и 6 април 2021 година. Податоците се собрани преку лице-влице интервју на национален пример околу 1222 испитаници. Градот Скопје со противпожарна вежба за пожар во Висококатница ја промовира новата противпожарна скала. Долга е 45 метри, како што наведе градоначалникот Шилегов, со неа може да се спасуваат луѓе и над петтиот кат во Висококатниците. Во вежбата беше вклучена и единицата за специјални задачи Тигар, која демонстрираше спасување луѓе со хеликоптер. Вежбата, како што порача градоначалникот Шилегов, е со цел граѓаните да се запознаат со придобивките од опремата,
А дате коментари за престојните локални избори и анкетата на ИРИ. Јас сум свесен и среќен во исто време што Скопјани ја препознаа посветеноста во изминативе 3,5 години. Мојата лична на политичката групација, на социјалдемократскиот сојуз и остатокот од политичката групација, а тоа е посветеноста кон градот и тоа е очигледно препознатливо кај граѓаните на Скопје. Не е моје да коментирам бројки, особено не бројки по анкети. Она што знам, она што сум убеден е дека таа препознатливост на политиките кои што се креира, таа посветеност во на градот и кон решавање на проблемите на градот, граѓаните ќе ја испорачаат на ист таков, ако не и на поубедлив начин на престојните избори. Темата за односите со соседна Бугарија и европската перспектива на земјава беше дел и од вечерашното издание на Самовистина. Ако Советов на министри усвои рамк, вие веќе не преговарате со Бугарија. Со Европска унија. Вие преговарате со Европска унија, Бугарите се чисти, шо знам ја, еве ти имаш проблем со Брисел. И не само тоа. Првите, фундаментал, петте услови кои се предмет на преговори, во тие пет први услови ќе падне договорот со Бугарија. Ние нема ни да дојдеме. Србија дојде до 35 или 36 точка од преговорите. Таму некаде е Косово околу 35-36. Ние нема ни првите пет да ги поминеме. Зошто оваа нервоза овие денови, не можам да преведам никако другче освен политички поени сега на оваа тема. Мислите дека ВМРО ДПМНЕ тоа го прават со протестите на тоа мислам. Да, вие во еден ден во Софија нема да добиете договор со кој ќе одете на гилотина, значи за тој договор па доправе ќе се договара, значи ќе се разговара парламент, ќе заседава, па и тогаш има време за демонстрација, кој тоа нешто многу страшно. Значи, сакам да кажам, уште со ова завршувам. Значи, Македонија е во таа точка во која од Грција, која е полноправна членка на Европска унија и на НАТО, и Бугарија полноправна, ние добиваме сега фактури кои мораме да ги платиме, да ги испорачаме. Во пресвет на утрешниот надпревар Македонија-Украина, еве што велат македонските репрезентативци од Букурешт. Ние не чувствуваме некој поголем притисок, затоа што Украина е репрезентацијата која, доколку не успе, ќе биде трагедија. Напротив, ние сме максимално мотивирани и влегуваме на тој надпревар со целосен респект кон репрезентацијата на Украина и да го задржиме она што беше позитивно против Австрија, нормално она што се појави како слабост да го искоригираме и да пробаме да бидеме на максимално ниво за тој надпревар. Ние не сме на селекција која дојде тука како туристи да ги одрадиме, него Македонија има огромен квалитет и мислам дека тоа го покажавме на првиот надпревар, така мислам дека ќе го покажаме со утрешниот со добри два блока и со одлични контри можеме да доведеме до трите боди. Стискаме палци и ги одјавуваме вестите. Пријатна вечер.